Сенф е густ зачин за јадење изработен од мелено семе од растението синап и вода и оцет. Ситно меленото семе се готви во вода, додавајќи оцет и други зачини. Се користи како додаток во јадењето, кога се прават сендвичи и кога се јаде месо. Први сенфот го користеле, најверојатно, Римјаните. Тие мешале неферментиран гроздов сок со сенф. Некаде од крајот на четвртиот век, римските готвачи на сенфот му додавале бибер, сирење, лавра, целер, оригано, кромит, мед, оцет и масло. Римјаните почнале да го извезуваат ова во Галија и пошироко. Од 1229 година Дижон во Франција веќе стана познат производител на сенф. Во Дижон, сенф се произведува со векови. Неговиот вкус бил усовршен од ден на ден. Почна дури индустриски да се произведува. Во партнерство со Морис Греј, сенф се произведува според уникатен рецепт на кој се додава и бело вино. Овој сенф е најпознатиот сенф на светскиот пазар. Разновидниот вкус на сенф доаѓа во широк спектар и сила во зависност од начинот на подготовка. Со готвењето се омекнува жештината и се менува вкусот на сенф. Во зависност од технологијата, но пред сѐ од додадените зачини и ресурси, постојат бројни вкусови и видови сенф.